Тројца турцијанадолци продавачи по сокаци во Стамбул. Чита Александар Станојков. Бидејќи е голем Стамбул, има и многу таблаќари што продаваат низ маала секакви зарзавати и други бакаллак работи. Низ еден турски сокак продаале тројца таблаќари, едни о кокошки, други о сапун и трети о јаболка. Сите тројца оделе еден по други. Тој што продааше кокошки одеше напред и викаше по турски: „Таук, таук!“ Демек, кокошки, кокошки. По него одеше тој што продааше сапун и викаше: „Забун, забун!“ Наместо сапун да речи, велел забун, зар бил некој анадолец. Забун, забун, се разбира слаби, слаби, демек. Е, третио што продаал јаболка викал: „Алма, алма!“ Демек, јаболка, јаболка. Арно ама, луѓето не разбира јаболка, ами разбира не земај, не земај. Цела маала беа продале и никој ништо не беше продал. Чунки свето што и слушале, мислеле оти му расипуат работа на тој што продал кокошки, бидејќи тој викал: „Таук, таук“, другио: „Забун, забун“, а третио: „Алма, алма“. Така разбирале свето. Викајќи тој кокошки, а пак вторио: „Слаби сет кокошките, слаби“, а третио: „Не земајте, не земајте.“ И така цели сокаци што продаале и ич не продале. Секој што и слушал се смеал на нивнио будаллак.